Благодарам, почитувани учесници. Ја заради својата искреност ќе ви изгледа дека звучам малку дисонантно од останативе разговори. Значи, кога се зборува за ексклузивност на четирите политички партии учеснички на Пржинскиот договор, јас морам да ви кажам дека таа ексклузивност тие не ја заработија само од себе, тука заработија од 44 политички партии, чии представници ги имат овде многу. И сега тие со од ексклузивност тие добија белег на референдумски изјаснување. И ние таа ситуација не можеме да ја заборавиме и не можеме да кажеме дека ние само тие одлучуваат за нас. Јас можам да кажам една од ретките политички партии која воопшто не е врзана за ние на коалиција ВМРО Народна партија. Може би овде има некои ново формирани политички партии, меѓутоа ВМРО Народна партија остана доследна на своите определби да не се врзува за никој. Не заборавете дека политичките партии кои се собрани околу двете најголеми политички партии или сега да речам и четирите од албанскиот блок, тие се нашли заштита во една тврдија, да ја наречам така, како еден луксузен хотел или замок, сместени во еден добар апартман каде му се сите удобства даени, меѓутоа све имат само прозор нема. Кошом немаат прозор, немаат светлина, немаат видици, немаат хоризонт, немаат и прогрес тука. Затоа време е вие малите политички партии што се што кружите околу лоската на поголемите политички партии да се запрашате колку е вашето учество негативно во назадување на демократијата во Република Македонија. Затоа ВМРО Народна партија смета дека основниот дефект што беше во на Пржинскиот договор е тоа што политичките партии, особено опозицијата, не успеа да го наметна, можеше многу лесно да го наметне барањето за една изборна единица. Ние и така понатаму остануваме дека една изборна единица без квалификациски праг, со зголемена финансиска поддршка од буџетот, која сега изнесува 0,03, барем да е некаде на износ од 0,05 или 6, имаме таму предлози во однос во сразмер со буџетот, и со реално застапување на сите политички партии што произлегува од договорот за представување на политичките партии, застапување на политичките партии, сметам дека тогаш и ова, сега не знам кај отиде мојот почитуван пријател, 50 години се знаеме со Ердоган Сарач, нема да имат проблеми ни турците да бидат представени, ни ВМРО Народна партија, ни било која друга политичка партија. Затоа што политичките партии, кога ќе влезат во еден таков сојуз, е губат својот суверенитет, е губат својата платформа основна и во едно сивило наречено коалицијско партнерство и немат и понатака ни жар, ни не знам што. Сметам дека политички партии кои можат по еден, по два, по три парламентот да имат своји представници, ќе придонесе за демократизацијата на ово обштество и секој што смета дека влада која има силна поддршка е многу демократска, јас мислам не, туку влада која постојано и виси обстанок на политичка сцена, мислам дека е подобро и сигурно дека многу представници овде, што ги слушам, уште една минута, што ги слушам, дека имат стварно извонредни погледи политички во однос на демократи и на организирање на држава, се надвор од тоа, затоа што не може да влезет во парламентот. Јас сам ќе направам споредба на еден турски поет пред 500 години има речено, замислите градина само со еден цвет, со една боја и со еден мирис. Тоа не може да донесе прогрес. Благодарам.